Фала многу. Тоа беше од мене мал придонес за развојот на екологијата во Република Македонија. А сега имам чест да го најавам мојот колега од Босна, Маца, кој ќе ги донеде следните награди. Добро вечер. Драго ми да sam ovde, zaista. Veliko mi je zadovoljstvo. Hvala ti, djevojko. Ja bih volio samo da vidim ako može Saško da dođe, molim vas. Saško da dođe, jedan veliki aplauz, ja ću mu uručiti ovu bubamaru, pošto je frajer savršen, sjajan, odličan. Evo ga. Izvoli, molim. Ја да добијам награда. Ето. Ова награда посебно ми значи. Da, sa kanapom. Odličan si, ali odličan. Sad, moj prijatelj mi je rekao da treba da uručim nagradu za najboljeg mladog aktera ili ti glumca, a to je, pošto je dao najviše para, šalim se, Oliver Mitkovski. Čestitam. Веројатно е грешка во сценариото, сигурно не добив награда за млад актер. Наполнив 40 години. И откритие земај. Се уште земам детски додаток од дома. Додека седев таму, сватив дека ниједна награда не сум ја посветил на мојата мајка, која што е тука некаде, ја посветувам оваја. By the way, мамо, можеш ли Дарка да оставиш после кога ќе не искачени? Ништо, тоа е тоа. Награда за најмлад актер веројатно ќе добие дуото од театар комедија, а и тоа е Отопо. Jedan aplauz za čer, dobro. Kako smo rekli da je mlad, malo se zbunio, ali dobro je. Sad, dalje, nagradu koju treba da dodije, može djevojčica. Djevojčica brala jagode. Šalim, ne. To je nagrada za najbolju muzičku emisiju, i najmlađu. Eden Baknež, ili što bi mi rekla ovamo, malo to. Jedan poljubac. Normalno, jednom te poljubim, oči moje lijepe. A imate ovdje scenariju? Pa vi imate. Pa sve ima, sve se nema. Eden Baknež. Baknež, televizija Alfa. Bravo, jedan. Mogu se ja poljubiti. Samo jedan, molim te. Samo jedan Baknež. Evo izvoli. Вечерва, за жал, не сме во комплетен состав, а не има уште многу. Некои од професионални, некои од приватни причини не може да бидат тука, но чувствувам потреба да ги спомнам и останатите кои се дел од екипата на Еден Бакнеш. Пред се шармантните Адријана Аневска, Елена Петревска, Сања Левкова, Горан Наумовски, Ѓорги Крстевски, феноменалниот бенд на Еден Бакнеш под раководство на Бажа Маротов, кој ги направи аранжманите за сите песни. Ванчо Димитров, нашите колеги од телевизија Алфа позади камерите, во режијата, во монтажата, Љубомир Николовски, по чија што идеја се реализираше овој формат. Оваа награда им припаѓа на сите нив, исто како и на сите оние кои ни беа гости и ги споделија своите сеќавања, спомени и доживувања од минатото со нас и со нашите гледачи. Снимањата беа напорни и долги, поминувавме по 8, некогаш и по 10 часови во студио. Јадевме сендвичи и тостови по ходниците. Заради долгите снимања често касневме.
Некој во театар, некој на проба во МОП, некој да го однесе детето на англиски или на роден ден, но сиот тој труд се исплатеше затоа што публиката, а еве сега и Бубамара препозна квалитет во нашата работа. Еден бакнеш ги подсети постарите, а на помладите им покажа дека нашите музички уметници создавале на вистина безвремена музика. Слушајте македонски популарни евергрини секогаш кога сакате да слушате убава музика и никогаш нема да сгрешите во изборот. Фала што не гледавте и фала за поддршката. За нашиот шармантен колега, ние вечерва имаме едно изненадување, кој ќе го подсети на филмот код Амидже Идриза. Ако не сте го гледале, задолжително што поскоро да го погледнете, а оние што го гледале, во следнава нумера ќе ги препознаат оние кадри каде што Маца свири хармоника. Ево Халида. Zapjewaj duszą pjesmu što mi stvara bol. Ja tebe ljubim, al ti jedva znaš za to. Na ovom svijetu samo tebe imam ja. Molim te dušo, vrati moj životu sjaj. Molim te dušo, molim te rano, vrati mom životu sjaj. Malo dana, da bi mi ostala s vama. Malo noći, da čekam kad ćeš mi doći. Da jednom drugom Bog stvaramo. Dana je premalo. Malo dana, da bi mi ostala sama. Malo noći, da čekam kad ćeš mi doći. Da jednom drugom Bog stvaramo. Dana je premalo. Nije Maca. Благодарим още наш. Гледаме многу популарни личности вечерва. И мора да знаете дека е многу тешко кога ќе влезеш во јавниот живот, во јавното живење, да бидеш популарен. Многу зезнат, ти трпи приватноста. Одно пак, еве јас сум познат, ќе ме видат. Ау, многу остарело ово е. Од Сабајлев вестник на насловна. Ау, многу остарело ово е. И слика некој ќе ти закачат од одмор негде по Купачи. Значи, баш е страшно. Кој ќе види, и доле коментари, нормално доле коментарите се келчо, глуп, селјак, вомровец, комуњар, сите ќе ти ги наредат од оздола. Баш е тешко да си популарен. Па тоа, по поздравување на улица, мора да потрошиш време. Ево вака, например, идеш на улица и он те поздрава. О, кај сте господине, например, се одракне колега. Здраво, здраво и те поздравува. Те поздрав. Како си? Глумец, ти ли си глумец? Викам, да, јас сум те. Супер. Земи си ја раката сега. Трни. Слушај да ти кажам ја тебе. Слушај, не да ти кажам ја. Таму ти што збориш тоа. Земи си ја па раката. Не, чекај ја да ти кажам те. И овака со раката иде да ти покаже на другару му. Со раката те влече. Еве го овој глумецот, овој што збори. Аха, чекај да ти кажам. Ти бе од кој си, кажи ми? Од кој, од чиј си? Показа. А сликање? Сликање на улица, ево најбоље. Здраво некој девиче, може да сликаме? Може бе. Кој да не слика? Викам сега си ебав мајка. Кој да не слика? Бабо, ке не сликаш? И баба, ке ве сликам? Знаеш? Знам. Појма нема. Бабо, ајде слика, еве ти го телефонот. Ајде, и баба вака да гледа. Бабо,
Трни го. Чекај малце. Чекај. Сине, супер ви е купатилото, некоја слика, имаш слика. Знам 25 минути ќе се сликаме. А има и културна фина фамилија. Пар, 40 на години, детенце до 10 години, може да се сликаме, но одма спремен. Так, телефонот, таман да сликне и звони некој. И они почнуваат. Овој звони. Јас со детето у раце стојам. Ови од банка звонат. Од банка се. Да им кренам се, што да им кажам? Викам, ја ќе ви ја платам ратата, само детето да го спуштам, викам, ако може надо. Значи, тешко е да бидеш позор. Но, коментарите, плюкат ово, оно. Нема љутиш. Си станал популарен. Без разлика дали си естрада, политика, музика, глумец, што и да е. Нема љутиш. Тоа ти е тоа. Сега гледам, некои се лутат. Политичар, една дама се лути, за тоа што им открили изненаđenje. Мажи, она земела маш, онако господинот предава она со картици. Зимаш оваа картица, па да ја покриеш оваа картица, за да може од оваа да вадиш, а оваа да ти биде покриена, колку ќе изведи. И он тоа го работи господинот. И сега за 14 за Валентин земал стан. 5000 евра е бил станот, да изненади. И, ама CNN им го зајаба изненаđenјето. И сега господјата се љути, ама нема господја зашто да се љути. Другата господја па се љути, синоите и купиле стан да изненадат, она нема појма. Не сам знајала. Не, шо? Да сам знајала? Главата ке име со кацам. Ајмо фляснам две шамара, не сам знајала? Не сам знајала? Мајка не сам знајала. Не, они сакале за 8 март да ја купат стан да изненадат, не знаел. Она вика, ова се брани господјата. Ама ја дадех му да штеде. Он штеде, дето штеде. Па стан купил. Па тој кој знае од кога штеде, бе? Па тај кифла нема видено, бе. Дадех му јас 500.000 динара секој ден за тај Макдоналдсови, бе. После видех дека Макдоналдсови затвориле. Мајкен штедел. Она не знаел и го расипали изненаđenјето. А на сон, она вика, на сон ми се јави мене човек така уф магла за стена црноманаст. Пос брхове. И ми кажа, гледам црноманаст. Со брат, те ли си, бе? Не е со брат. Кој си, бе, ти? Тај ми кажа. Усоно ми кажа. Силване во Бонева. Тоа од клипата. А он и викал на сон. Бонева Силванева. Тоа ја клипот кил. Ако мислите два прста не дигајте, дигнете го таа деншови. Кој тук што ја гледате на слик, таа е доле истата. Нашо горначалник. Бонева Силванева. Типот е шампион една што ја погоди. Нема везе. Он се јави на сон и вика, Боне Силвана. За кого јас се нервирам тука, бе? Па за бе. И вика, пази или како се вика? Не знам више, немаш, од Кумано до Струмица немаш да се разбереме кој шведски да збора, да. И, пазејте! И, тај рекол, соно, некој ти работи позади грб. И он кажа, колко ми работ позади грбо. Не, това лошо е. Децата, некој близок, ке чуеш глас. Шо, глас, деца дека стане, купиле, она не се каја да поверува. А после дознала, не им флеснала под ваша мара. Зашто го купиле станот? Па они сакале стан да купат у Лозово и у Свети Николе. Таму нели сега, за да може да се оженат, а таму нели на младоженци дава 30.000 денари, вино и ракија. Тоа најнова информација. И за да купат стан да може да си се оженат. А они ги прелагале. Купиле стан, де се прашувале, отишле да гледат стано, у Лозово ли е? У Лозово е. Тава ка се дигнала маглата, усред Скопје.
Излажале ги, прелажале ги, некој ве е преварал. И мајките, сега шо да прави? Как ќе го продадат стан? Уф, магла, кој ќе ти купе стан? Они пред 2-3 месеца едва и продадеа едно земјиште за 72 денара. Едва и у центар, едва и го продадеа. Ека не сам ме прашај да им фляснам под ваша мара. Това е, од шуплja у празно. Сиромавио, 2 пти плаќа. Ето това е. И сега се редат едни гости. Посебно задоволство ми е да покана мојата следна гостинка, затоа што не сум ја видел одамна. И за момент знаете како се почувствував? Како да снимам трето полувреме двојката. Значи, у вториот дел сме се развеле ја и она. Јас сум си фатил друга жена, она друг дечко. Сега ќе се сретнеме тука пак ќе си раскажуваме као не сме љубоморни, нема веза Ребека. Тоа е мојата Ребека, драги мои. Значи, нема екзотично место што го нема посетено. Има видено и илјадници стюардеси. Со последниот лет од Штутгарт дојде овде утре со првиот лет заминува за Париз. Моја драга Ребека Местасин, Джијано Ребека, Катерина Ивановска. Добре ве најдов и секогаш ми е убаво кога се враќам во Македонија. Сам вака звучи како да не сум била 10 години, но само 3 месеци ме немаше. И ми е мило кога гледам убави и весели насмеани фаци толку во универзална сала. Мојата професија е таква што постојано сум обкружена со фотомодели, но и со многу стюардеси од различни земји. И на моја голема чест оваа награда ќе ја поделам. Извинувам се, дека никој ми кажа, ме битно. Доделувам награда за најпопуларен и млад актер за 2013 година. Конечно, најпопуларен млад актер, Оли што го пронеси. Оливер, и ти си млад, но овие се уште помлади од тебе, извини. Крцкалчи ме. Пред 2 месеца во театарот за комедија игра една шармантна, весела, хумористична представа, се вика Стюардеси. Токму во неа, 3 стюардеси и двајца стари добри пријатели ја смеат публиката до солзи. Токму, тоест, оваа награда случајно дознав дека ја добива еден мој школски другар од 8 В, кој беше прв бакнеш на сите девојчиња од наше мало. Тоа е Атанас Атанасовски. И оваа година членовите на жирито на Златна Бубамара одлучи да ја додели не само на еден добитник, туку на двајца добитници, неговиот другар и колега Валентин Костадиновски Тина. Двајцата, да. Ти не ли знаеш? Не, он рече ти да бидеш, а ти он да биде. Па после рече, ама не му кажува. Шо знаеш? Како бе? Двајца, не. Глупоти е, седи ти ако не, брат. Врати се. Не, врати се ти. Ау, ја ти изде, јас сум женет. Бегај, јас сум женет. Бегај, човече, женет. Бегај. Атанас. Брат, кажи, ваква ли беше основно, не? Само мене не ме бај. Поубава беше? Јави се. Фала на Сакам сите... да... Првен, јас сум Благодарам изненаден.
Јас сум поизненаден од тебе. Тамара Милановиќ победи. Јас сум поизненаден од тебе, добра. Јас сум поизненаден од тебе, може јас прв да кажам. Може јас, ти требаше да земеш, сега јас. Тони земе. Добро, нема везе. Кажи ти прв, ама нема панички. Добро. Фала, Сакам, извини. голема е честа да се добие награда најдобар млад актер на годината и истата да се дели. Вака не беше у планот. Ранко кога дојде последна стојардеси вика баце ти ја зимаш награда, слушај Кики доаѓа вика од Штутгарт, Ренџов ќе свири, ништо Сашко ќе не смее, ау, ти доаѓаш вика тука правиме се. И вика спреми си говор, прв пат ти е на Бубамара. И јас си напишав говор, ама гледам каква е ситуацијава, па ќе го адаптирам. Повикан сте на ден 21.2.2014 да се јавите во основен... Се извинувам. Погрешен джеб. Почестен сум што баш јас, што баш ние сме добитници на ова индивидуална награда за најдобар млад актер. Добро е што ова се појавува во почетокот на нашата кариера и оваа награда ќе биде како мотив да продолжиме да работиме во иста насока. Додека ја работевме оваа представа, никој не беше свесен што работиме. Поздрав Синиша. Ние се уште не сме свесни колку добра представа сепак направивме. Вака, сакам да се заблагодариме на целиот тим на Театар Комедија. Без вас, дечки, немаше да бидеме овде. Тино, да не беше ти, сам ќе ја земев наградава. Ова. Чекай. Здраво, Кики. Океј, вака, значи, ја стварно сум на препад фатен, не очекував, знам, се спремавме цело време. Океј сум. Се спремавме цело време Атанас да земе наградата, пошто знам една стојардеси дојде Ранко и му рече баце, ти ја зимаш наградата за најдобар млад актер, кате доаѓа од Штутгарт, вие сте школски, Ренџов ќе свири, Сашко нешто ќе прави тука, опуштено све, спреми говори, знам тој спремаше говори, ја дури го гледав во театар као спремаше говор. Јас немам спремно говор, ама носам една ствар што ја најдов во театар. Да, тоа мислам дека е првиот говор на Атанас. Пошто го гледав додека го спремаше и најверојатно е неговиот прв говор. Така да, ако е окей да го прочитам, вака му иде. Најзаслужен што сум јас сега овде е мојот колега Тино. Да не беше Тино, ништо од ова немаше да ми се случи. Тој е мојот идол. Мојот духовен гуру, мојот учител. Тој секогаш на пробите во театар ме подучува по нешто. Всушност, тој требаше да стои тука место мене. Во заграда плачам. Па да биде тука со мене, па и двајцата да бидеме како Роберт Плант и Джими Пејдж, како Двейн Вейт и Леброн Джеймс, како Биги и Паф, Старски и Хач, Танго и Кеш, како Роберт и Панки, како Тони и Део, како Сашко и Гораст, како Силви и Бент.
на брзински, само многу брзински, брзо, фала. готово завршуваме. Крај, ова е крај, готово. Га фала на цела, на сите стюардеси, Нина, Тања, Кристина, фала, Синиша, Маки, Лина, на цела институција Театар Комедија, начело со директорка Елена Жугин, уметничкиот Андреј Серж, техничкиот Мики, на мајка ми, татко ми, сестра ми, девојка ми те сака многу. Девојка му. На малците. Сите малци. Даре, Бобо, Шот, Дени, фала. Чудо, Томи, сите, навивајте, Земзете, слушајте. нека знае Јадранот. Ми размачкавте шминка. Вие сте слушнали ли за тоа харп? А? Тоа многу опасно, бе, харп. У Србија е монтирано на Тесла некој изум, харп. Некоја антена огромна, со струја и пушта зраци. И може да влијае на клима, на расположение може да влијае, да смени клима. Може да дожд да заврне, сонце, дожд. Разбираш? Може да ти влијае на мислење. Може да влијае на дух, на расположение, на политичка клима. Све може да смени. О, мај, сите се плашат, само нас не интересира тоа као харп. Еве гледам сега као, сега за харп кај нас. До тоа харп изгледа некој им го има украдено далинското. У Америка што им се деси? Снег, пляс! Некој го има земјано, пушта. У Словенија све замрзнато. У Турција цела влада е замрзната. У Грција им замрзна цела економија. Во Украина гледа што направи, во Босна гледа што направи. Човече, а кај нас магла. Тоа маглата не е магла, не место магличка. Магла, бе. Очи ки се извадиме у магла. Бе. И после магла сонце. И ти не можеш да станеш на Сабајле, па не можеш да станеш. И тоа беше само пробно, испитуваат терен. Дали кај нас да монтираат филијала, подружница до ОЗТ да отворат кај нас. Не знам ја тоа. Горе на Водно ке се градел торањ на АЕК. На АЕК ке се правила некоја висока антена таму голем. Не знам ја тоа. Па ке се прави панорамско тркало. Па тоа е тоа. Вардар го врти тркалото, произведува струја и горе ова пушта. Жака. Си одиш по улице само па си ти пушта брана. Ти на пример ќе се развикаш. Браво! Па, браво! Не знам ја тоа што. Али кај нас ако се направи далинското, одма ќе го украдат, Абе, знаеш што ќе биде со далинското? Брат, тај ми го утре искачам у град. Слушај, брат, овој прави свадба. Нека му заврне да стисни го. За 100 учини ми жити се. Кај прават овие централен митинг? У Прилеп. Нека се истори, бе. Стисни го, нека се истори, бе, да не може да направи. Слушај. Па сега не мавна на антика, така? Харпот. Ова харпун ке се вика. Па не мавна на барок. Ако не мавне на ю носталгија. Браце, ю носталгија. Кој ќе менја сликите по школи, бе? Фасадите кој ќе ги менја, бе? Не се зафрка. Фасади, кречи. Што изградивме, не може да искречите. А спомениците кој ќе ги менја? Не, уствари, со спомениците е лесно. На сите титовки. Чак. На Александар Македонски овдека, каква сонце, само зашмрглаш малце, петокрака, чак. Овдека е на петокрак. Ово што фрла копје, војникот антички. Со едно шмишајбниче копјето. Джвинген од оваа страна. И бомба, одна Бошко Буха доле, пишуваш. Тоа е лесно. Тоа не е толку страшно. Мене ми е страв дека се менја климава, измешано, сонце, магла, ова. Јас знаете што мислам? Дека се ближи нешто многу страшно. Се ближи потоп. Потоп како од Библија. Библиски ќе верне 40 дене, 40 ноќи. Ке заверне.
Потоп се ближи. Понор, али затоа ние сме спремни во Вардар е паркирана Ноева арка. Спремни. Ноева арка, бе. Топе Ноева арка, видите, од бетон. Не од железо, ко Титаник па да потоне. Од бетон. Увозна, нема многу поминато. Баба ја возела. Баба на дедо Ное, баба. Паркинг сензори, фул опрема. Све има, ова бетонска. Клима. 6-5 клими има арката, не сте загледале? Унутра ово ше замрзнато да го чува одма. Тоа ќе се покрие со гуми за спасување. Колку да една гума бе 500-600.000 евра нека. Со гуми таа го замаскира. И тоа на бугарски таблици е уште. Пошто на бугарски, бугарите одма ќе бара да ја прекрстат. Бугарка. Нема. Ке ставиме знаме, треба да се стави за да може да плови надоле пиратско знаме. Торент знаме, например. Да може да не сеча. И треба да одбереме кој да се качи на арката. Ама пошто е мала, добро, кај нас се знае. Мала ли е? Анекси, анекс, ке ја прошириме. Него, како ќе ги избереме? Па тука бе, браче, емисија во живо на јавниот сервис. Кај панорамското тркало, застанати, емисија, убаво, доаѓаат луѓе у траур, барикади околу арката, застанати на барикадите, у траур, нели, тужни, пошто иде крај на свет, и овакво, и со фискална во рака. Фискална во рака, качи се на арка. Така нека биде. Новата. Ча! И тука почнува птичја перспектива, почнува водител. Некој ведар водител треба да ставиме. И почнува водител. И почнува добри, сега пева се роѓаме овде, 70 година, знаете кога тој го издаде својот албум? Не, тој не го знаете од радио, ве гледам дека не го знаете. Добре, еве еден друг по-ведар лик нека биде. Со гитарата. На канал 5 од Сабајле. Морима ме. Не. Нашиот ке си го ставиме. Ајде, момче, сврти го тркалото на среќата. Оп. И кој ке се качи горе? Се качуваат на арка како во Библијата, све по двајца. Двајца од парламент, пар. Сега они се многу паросани, гледам, пак и си се договора. Два од дом, два од гром, еден ром. Двајца од јавна администрација, еден порамковен, тој не ни мора да доаѓа, да го има на список, кој не така не доаѓа. Двајца од македонски шуми. Опа, везно! Од македонски. У театар има 6 души, кај не ги сеш, таму никнува. Од македонски, чак двајца ќе ги ставиме. Еден од паркинзи, да ја паркира. Уствари не ја паркира, тој гледа со она, мери. Аха, ме пуштиле порака. А вето згора, оди сега да ја дигнеш со пајакот. Арката. Така ќе ставиме. Све. Пензионери, двајца, обавезно, со скипас, напоминуваат. Се качуваат. И една група иде голема, на секој му се одзима по 2 милиона. Пак, на секој 10 по 1 милион, да може да ги води. Да може. Ајде, дечки, ајде, така. Еден доаѓа, ти дечко колку има? Ја неам у мене на еден остров ми се, успут да тргне водава и ќе ги земе успут. Нема прав. И иде Каролина, убава, згодна, шминкана, фина. Каролина доаѓа. Каролина, ти што имаш? И она, албум, 2 лири. Каролинче. Каде бе ти, девојче, бе, со 2 лири? Ивона, здраво, како си, влези, слободно. Девојче, бе. Овде, кој влага, бе, ти? Него ти си среќа $1,000,000 женска, ајде влези. Овде су милиони влагаат, ајде молим те. Влегува и она. Ти си влегуваат унутра. Има барикади. Опозиција ќе ги сруши барикадите, пошто има црн понеделник карти. Договори за унутра, ти се влагаат унутра. Леле, која ќе фати да врне. Врне.
А пошто нема она канализација атмосферска, одмah ќе се направи поплава, одмah ќе тргне која ќе врне ја крева арката и која ќе тргне арката надолу. Тамара испраена напред, само ќе застане. Готово е! Ова е крај на филмот, ништо или се готово. Готово е! А до нејзи уште едно мало се појавува. Готово е! Тргнева да врне, како во Библијата, 40 дена и 40 ноки врне кога ќе тргне водата, тоа све. Трга арката надоле и таман трга и тука кај мостот око. Абе, ова ниско, бе! Вика овој капетан, некој пензионер. Капетан Кук. Капетан Кук вика, ниско бе ова, бе! Некој Коста, Чичко Коста. Коста Конкордија, одма да избега после. Обе ова ниско, наведнате се, свиткате ја кичмата малце. Свиткате. Ниско, водава, жлјода, вамо, боботи водата, боботи. Чак се заглавија кај мостот око. Зашто? Па рутата им ја кажал Заев. А на Заев не може да му се верува. Абе, ја на телевизија видов, бе. На телевизија кажа, а не може да му се верува на човек. А он убаво им викал да пловат од око. И они, од око ке пловим, много смешно, кај ти се корнишоните, Не викал од око, што бе, и не му верува. Он им викал од око мостот надоле да плова. Он ни го наместиле погоре. Абе, тоа не му веруваат, абе, да не ти избадат муавет. И тука се насука, леле, ова водава, шиба, све објекти руши, универзална таман реновирана, јајце. И јајцето, бляп, го откорна, бе, вода, тоа е јака вода. Кога тргна све некој вардер, како иде јајцето таму кај мостот око, од мостот, шак, јајце на око. Почна да се пуни вода, аркава, отида долари, марки, све излегува, отиде све низвано у материн. По еден од овој под од Светска банка дошол доле у водата и ги собира. Соме, бе! Умри, бе, да! Кај ке ги носиш, у гроб ли ке ги носиш, бе? Будало, видиш што се случува, бе, народ гине. Така му рекла на човекот, све отиде, ние голи и боси останавме на доручек на камени мост. А бидејќи ни се потребни суперхерои, тоа е најновата песна од најновиот албум Сеир на Владко Стефановски! Суперхерои! Драги мој суперхерој, кажете ми што се случува со светот мој. До кога ли ќе трае ова реално шоу? За да знам, should I stay or should I go? Ова кола е надвор од контрола, излегле од шини овие машини. Имате ли чаре, имате ли спас? Зборува
зборуваат сите за судниот час, дали ме слушате? Еве ме викам, колку што ме држи глас. Еј, драги мои супергерои, имате ли план, имате ли визија? Како на филм и на телевизија, само ве молам без хипокризија. Некој си игра играчки со сите нас, како во партија шах, табла преферанс. Имате ли чара, имате ли спас? Зборуваат сите за судниот час, дали ме слушате? Еве ме викам, колку што ме држи глас. Супермен, Бетмен, Спайдермен, има ли лек волшебен? Супермен, Бетмен, Спайдермен, како да се остане нормален? Супермен, Бетмен, Спайдермен, ова е повик последен. Супермен, Бетмен, Спайдермен, еден е животот, нема поправен. Хеј, драги мои супергерои, дали сте на број и спремни за бој? Дајте акција, дајте атракција, смислете мисија за нова емисија. Спасите го светот од сите овие зла. За повторно да пееме тралала. Имате ли чаре, имате ли спас? Зборуваат сите за судниот час, дали ме слушате? Еве ме викам, колку што ме држи глас. Супермен, Бетмен, Спайдермен, има ли лек волшебен? Супермен, Бетмен, Спайдермен, како да се остане нормален? Супермен, Бетмен, Спайдермен, ова е повик последен. Супермен, Бетмен, Спайдермен, еден е животот, нема поправен. Еј, драги мои супергерои, кажете ми што се случува со светот мој. До кога ли ќе трае ова реално шоу, за да знам should I stay or should I go? Супермен, Бетмен, Спайдермен, има ли лек волшебен? Супермен, Бетмен, Спайдермен, како да се остане нормален? Супермен, Бетмен, Спайдермен, ова е повик последен. Супермен, Бетмен, Спайдермен, еден е животот, нема поправен. Добро вечер на сите. И мене ми дојде редот да го заменам гениалниот Сашко Коцев. Ти си стварно гениален, не? А валде е, блазе си на мајка ти што те роди. И тебе и на Ранко Бубамара. Непоправлив оптимист, невиден дечко. Треба навистина да ги чуваме ваквите ликови како што е Сашко Коцев и Ранко Бубамара, кој е, by the way, мој многу добар пријател стана во меѓувреме и ја и он сме екопатрола. А видиме да се исече дрво, или он ако види, или ја ако видам, ја му се јавам, абе Ранко, виде ли овде, бе, гимназија Ѓорѓе Димитров, 13 дрва и секоја у дворот кај што сум учел. И Ранко е тој што доаѓа и што вика, леле бате Владко, што правиме? Леле, отидоа дрвата. И така е. Али да ги оставиме еколошките проблеми на страна, дозволите ми да ви представам еден мој многу добар пријател, со кого се дружев пред 30 и повеќе години
во Београд, еден опасен лик, кој во тоа време направи еден многу опасен бенд, кој ги загрози позициите на тогашните опасни бендови. Дозволете ми да го повикам мојот пријател Влада Дивљан. Januara 73. Neko meni glasno reče, postoji jedan Vlada mali, kad taj svira on zna da pali, to je on. Vlada Divljak! Dobro večer. Да честитам, инаку Влада Дивљан ја добива наградата за трајни музички вредности. Zaista sam dirnut i počastovan, specijalno što sam ovu nagradu dobio iz Vlatkovih ruku, moram priznati. I tokom ove karijere koja se proteže vekovima, da ne kažem milenijumima, nisam baš dobio previše nagrada, bilo je tu puno pohvala, raznih reči, tapšanja po ramenu, ali ovo je zapravo prva nagrada koju sam u ovom regionu dobio i zbog toga mi je neobično draga. A posebno mi je draga što dolazi od najmuzikalnije nacije u regionu. Hvala vam od srca. Večeras je sa nama na bini i Saša Prokopijev, moj stari prijatelj, jedan od ljudi od kojih sam učio u onim važnim godinama formativnih 16, 17, 18. Veoma mi je drago što je tu. Još nešto hoću da kažem, budući sam napisao puno ljubavnih pesama koje su me možda obeležile. Prvi pravi poljubac, onaj filmski, podarila mi je jedna Makedonka davne 71. godine na Ohridu. Hvala joj. Раз, два, три. Мальчики! Пламене зоре, будете искна. Majstra jutra iz dimnjaka, pesma se ori, glavi radnici, šeri se jutra i tam fabrici. Radi veseli, i cikle voze, ponositi svi. Drugovi moji, radi veseli, pojede nove, nosit će oni. Sunce već greje, vetar čarija, jutarnja rosa, zemlja mirisna, sunce ne greje, bogatna žetva, nasmejan se Полудный кружок, на который я иду, там уже будет моя девушка. Девушка-блондинка, которую я люблю. Мы вместе будем ездить на корабле. Раз, два, три, высокие плечи. Полює я, алло. Руда се топи, насмеяться я. Pesma se ori, pesma se ori. Idemo. Plamene zore. Još čujem. Bude me isna. Fabrička jutra. Lim iz digela.
Konjuc. Hvala lepo, tako je. Vratili smo se nakratko u prošli milenijum, pa kad smo već tamo, hajde da nastavimo. Večeras dame biraju, molit ću lepo. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, malena, želim da. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, malena, želim da, fukam te. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, malena, želim da, fukam te. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, želim da, fukam te, dozvoram te. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim gore. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim dobro. I samo mogu još da lutam, i tako probam da zaboravim sve. I samo mogu još da lutam, i tako probam da zaboravim sve. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, malena, želim da, fukam te. Godine, malena, mimo nas prolaze. Moja ta, želja ta, da fukam te, ne prestaje. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim dobro. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim dobro. I samo mogu još da lutam, i tako probam da zaboravim sve. I samo mogu još da lutam, i tako probam da zaboravim sve. Jedina moja devojčice, ovo je tvoja pesma. Spevao sam je tebi inspiracijom moga života. Kuda god krenem, ma šta da radim, i na javi i u snu, tvoj lik mi je pred očima. Treperi u izmaglici sećanja i gleda me tako blago, tako nežno i nevino, kako samo ti umeš. Ti si kao bajka, miriš sleva moja, kao cvet koji nikad ne vene. Maco, ti si kao sunce koje nam život daje, tako topla i sjajna, tako velika i žuta. Jedina moja devojčice, volim te, volim te, volim te, obožavam te, te sakam, je t'aime, I love you, ja te ljublju, te quiero, ti amo, gotivim te, obožavam te i neobično te cenim i osim što te volim, volim i vas, voljena publiko, volim i Bubamaru, volim i ovaj band. I šta još da uradimo, nego da vam još jedan put otpevamo ovaj divni refren. 1, 2, 3 i... Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim dobre. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim
Hvala mnogo. Moje